Господи Иисусе Христе, Сине Божий, помилуй меня грешного. И Сина, и Святия Дух. Амин. Возлюбленные во Христа Бога, братья и сестры, великите пасхальные пости днес се нема у лесни, прости, едноставни. Те имат огромно значение за духовниот живот, од личността на православниот христијан, бидејќи го обзема се вкупниот живот од личността на христијаните. Плодовите на Светиот пост и светите молитви продираат до секоја пора, до секоја клетка од телесиот и духовниот организам на човечкото битие. Може да се каже, дека денеска завршува големата 40-тница. Но ни преостанува уште цела една недела до Светата Пасха Господня. Тоа што со право го доживуваме како цел и како смисла на христијанскиот живот. Со тоа што важи за животот на христијаните, важи за животот на кој било човек на планетава земја, ако се знае дека секој што постои и секој што живе, постои, живе и мајки го животот како дар на живиот Бог. Тој, всемилостивиот Бог наш, вседобриот наш, Бог Тројица, чие име, вели светиот апостол Павле, е љубов, бидејќи тој не љуби, тој самиот е тоа љубов. Светот и човекот ги повика од непостоење во постоење, од небитие во битие, од смрт во живот. Па гледајте се, дали во буквалната смисла на зборот се не му должиме нему. Бидејќи не моравме да постоиме, не мораше да не има ниту нас, ниту светот. Нашето битие, нашата личност, нашиот живот. Но тој сакаше да не има. И основната причина за нашето постоење е неговата љубов. Само љубовта негова несебична можеше да го присили да не создаде. Не постои друга сила што може Бога да го присили на нешто што тој не си. Иако е точно сето тоа, а е безсомнежно точно и така како што кажавме и никако поинаку, тока зошто би било чудно и необично Христос да го направи чудото за кое што пишува
во денешното евангелско четиво. А што чувме во денешната евангелска перикопа, брати и сестри? Што читавме во неја? Ја читавме повеста, историјата за воскреснувањето на мртвиот Лазар. Зарем оживотворувањето на Лазара е единствениот случај во новозаветната библиска историја, мртов да оживи? Па не, па ние се сеќаваме на синот на вдовицата од Наин. Се сеќаваме на Срна, Тавлина, на која што Христос и заповеда од смртната пустела да се диви. Но која е разликата помеѓу тие случаи и случајот на Лазар? Разликата е во тоа што Лазар веќе 4 дена лежеше во гробот и се распаѓаше. И Христос го знаеше Лазар. Лазар беше негов пријател. И неговите две сестри, Марта и Марија, беа негови пријателки и другари. Ние знаеме како Марија потроши цел еден алабастерен сад полн со миро, да го помаже телото на Господа и со косите своји да ги избрише нозете негови. Лазар беше нејзин брат, роден брат. Христос знаеше дека е болен и доби повик да дојде за да го оздрави Лазар. Но намерно доцнеше повеќе дни. А смртта на Лазара на своите ученици им ја објави со зборовите: Лазар заспа. Ако заспал, рече Петар, јасно е дека ќе оздрави. Бидејќи не ја разбра пораката што Христос им ја кажа, Христос мораше да биде буквален, искрен и отворен до коска и да им каже: Лазар умре. Ајде и ние да умриме заедно со него. Беа зборовите на том апостол. До тој степен се сака и взаемно се почитува. А Христос им кажа дека е добро што со доцнење ќе отидат во Витанија, за да го видат тоа што не ке можеа да го видат 4 дена пред тоа. И гледајте сега, Христос доаѓа во домот, во Витанија, пресретнат од Марта со зборовите, да дојдеше порано Христе, нашиот брат немаше да умре. А Христос ја соочи со можноста незиниот брат да воскресе. Да, јас не се сомневам во можноста да воскресе во денот од сеопштото воскресење. А Христос ја соочи со силата на верата
Ako imaš dovoljno silna vera, tvaki se sluči u šte segi. Oba smrt na Lazara. Ne je smrt za umiranje, tuku za život, za da se pokaže silata Gospodnja na njem. Istite zborovi mu ki kaža i Marija, što dozna za to, da beše samo nekoliko dni porano mojot brat nemaše da umre. I gledajte sega Hristos kako čovek. Gi prašu vam, a kade leži vaš brat? Kako da ne zna? Kade leži njegov mrtov brat? Dojdi i vidi, ukaža i go odnesa, kaj grobot mu pošto beše, pogreben Lazar, grobna peštera zatvorena so teška kamena ploča. I Hristos zapoveda da trgna pločata od groba. No beše soočen so faktom, deka Lazar 4 dena leži v grobot i veke se raspaja i neprijaten miris izleguva od grobot. Hristos baraše pločata od grobot da se trgne. Go posluša, ja trgna i so visok glas izvika, Lazare, izlezi. I Lazar poslušao, izlezi od groba, go oslobodija od platno tomu koje što beše zavitka, za da može da ode. Zašto Hristos izvika glasno i mu zapoveda na Lazara da izlazi? Da mu se vrati na život. Zarad drugite što beja nasobrani, prijateljite na domot Lazarev ko što zajedno so Marta i Marija redovno dajja na grobot za da go oplakuva mrtvo to telo na Lazara. Zarad njih Hristos glasno bi kaža i zapovednički kako gospodar na životu zborovite Lazare izlezi od tamo. Očite na logeto videla nešto što gi natminuva site možnosti i sili na čovečkata priroda. To što oko to čovečko nikogaš ne videlo i ne može da vidi. To što zbunuva, to što zaprepastuva, što šokira. To go videla su svojite oči i to go čuja su svojite uši. Iako Hristos se to možeše molkom vo srce to svoje da go kaže, videti ja imaše soglasnost na njegovi Otec nebesen. Isti od toj Lazar, braći i sestri, potoa ke završi kako prv episkop na ostrovo Kipa. Njegovite sveti moški i grobot njegov se čuvat na Kipar. Nisam sosema siguren, no mislam da se nalaga vo jedan grad
Od Turska ta strana na ostrovo, taka беше Matejačka? Ne, ne, u Grčkiju. U Grčkiju? Da. A to znači, deka, co Božja pomoš možeme da go posjetime toj od Boga blagosloven ostrov i da im se poklonime na svetite mošti na Lazar. Lazar umre i ožive. I stana ikona na svetoto i svetoto Hristovo Voskresenje. Zašto Hristos ke umre i ke oživi za sekogaš. Тоа ке се случи со секој од нас посебно во денот од општото воскресење. А Лазар и сите други примери се еден вид икони на воскресењето за вечен живот. Најава на нешто што со секој од нас посебно ке се случи. Доколку ја имаме верата на светите жени Марта и Марија и нивниот брат Лазар. Христос Бог да е секогаш со нас, да ја јакне, да ја засилува нашата вера. Зашто верата почува таму каде што разумот, односно умот човечки застанува. По силата на нашата вера се доаѓа до еден живот кој што ги пробива рамките на историскиот живот и историскиот свет. Тој живот е животот за кој што Бог не создал. Таа опна на историскиот простор и историското време треба да се проби. Онако како што бебчето во утробата на својата мајка треба да се роди во деветтиот месец од својот преднатален живот. А што ќе се случи со него ако не се роди? Во времето определено за раѓање, во утробата на мајката ќе го најде и својот гроб. Така и човекот, живејќи во овој свет, како во јајце, како во опна, треба да ги пробие зидовите на историското време, историскиот простор, за да се роди за вечниот и несмртен живот. Тоа со таа вистина за животот на човекот и за животот на светот не соочува денешниот празник. Амин. За Бога.